Вика, види во чио, не знам што значи тоа, друштво е изолиран Мицкоски, да го слушаш ова боксување на Усаид Сорос, лево-шарените бандити среде Минхен, е рај за сите сетила. Инаку, ова го пишува човек кој што е бивш шарен бандит од Сорос, ама Она била платена од Сорос, платена за да учествува у шарена револуција, бивши џандар, звиждела, и сега она која што зимала пари од Сорос, Усаид и шарената револуција, сега она као, леле, колку е убаво да слушаш кога се збори против нив, леле, добро. Ако јас присуствувам на концерт на U2 и го гледам Боно, дали јас сум во друштвото на Боно? Или сите 200.000 луѓе што се на концертот се у друштвото на Боно? ЦЦЦ, Христијан Мицкоски го изолирале во втор ред. Леле, леле, како е кретен. Џиш, хаштаг џиш. Леле, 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 како е кретен и не ми се верува. Овој по црвената стрелка е изолираниот Мицкоски, порадувајте се. А гледаше Џејди Венс кај гледа, у него гледа. А да пишевте нешто, на пример, цените у маркети, мерка донесовте, капитални инвестиции, надеж, гордост. Немате што да кажете и со ова сликички овдека, леле, леле, какви Ама види, чекај, у позадината на насоката се надзира дека Христијан Мицкоски дал насока да ги објавуваат овие твитови, за да ние вечерва сечеме вени да бидеме на апарати. Ха-ха-ха, колку си глуп. Колку треба да сте очај, да немате што да објавите и да онанирате на сликички. Мицкоски бил седнат у втор ред на пресконференција буквално на Џејди Венс. Само ќе дискутирал да те молам. Со светските лидери. Те молам. Значи, од фотографиите се гледа кој дискутирал. Тој што е на бината. Он слушал.